Кавадарци активно работи на локалниот еколошки план. Меѓу првите градови го има и Младинскиот совет, кој одлично функционира и делува во своите насоки. Се воведуваат новини и методи кои во секој случај насочени се кон добробит на општината, одговори градоначалникот Александар Панов на новинарско прашање до каде е локалниот еколошки план. Локалниот еколошки акционен план ние имаме. За мерката на еколошките организации, односно на невладените организации, беше за тоа што е таа стара и дека треба нова. Ние тоа на првата нивна интервенција го прифативме и че го донесиме. Инаку, на територијата на Општина Кавадарци функционира Младинскиот совет, кој што е прв формиран во Република Македонија. Меѓутоа, сакам една работа да истакнам, која што е моја лична импресија, а тоа е дека младите или на човек, како што викаат старите, можете со сила да им земете нешто, а не да им дадете со сила. Така што јас со години, со месеци очекувам иницијатива и од Советот, и од младите за истакнување на нивните приоритети. Меѓутоа, очигледно е дека кај младите приоритет сепак е младешкиот раскош, излегувањето и така натаму, што не е грев, што е добра работа и ние бевме такви. Меѓутоа, сепак, мислам дека им фали малце поголема самоиницијативност за да бидат активни чинители на обществениот живот.